Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон, Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Apple, највредна компанија во историјата. Колку? 623 милиарди долари. Во продолжение ќе зборуваме за ова, за вчерашното појавување на председателот Обама пред новинарите и многу друго. Останете со нас. Во ненајавено појавување пред новинарите во Белата куќа, американскиот председател му порача на ривалот на функцијата Мит Ромни дека не може да измислува. Посочи на тврдења по прашањето на социјална помош и одговори на повеќе други прашања на ваков настан што беше редок последниве месеци. Тој направи поента дека стои за тонот на кампањата што многумина ја оценуваат како изразено полна со лични напади. Apple ги урна сите рекорди, стана највредна јавна компанија на сите времења. Акциите на Apple скокнаа повеќе од 2%, туркајќи ја вредноста на компанијата на повеќе од 623 милиарди долари, што го надмина претходниот рекорд од 620 милиарди на Microsoft во 1999. Афганистански милитанти утрово испукале проектили врз американската воздухопловна база Баграм во Афганистан, оштетувајќи го авионот на началникот на американскиот здружен генералштаб, генералот Мартин Демси, кој е во посета на земјата, но не бил во авионот за време на нападот. Жените добија уште една битка за еднакви права во САД. Престижниот американски голф клуб, што е дом на Мастерс шампионатот, Augusta National Golf Club, прими први жени членки во својата 80-годишна историја. Кондолиса Рајс, поранешна државна секретарка и бизнесменката Дарла Мур од Јужна Каролина. Жената која се обиде да биде прва што ќе преплива од Куба до Флорида без кафез за заштита од ајкули, излезе од вода. Дајана Најад беше принудена да излезе заради печење на кожата од медузи и бура што ја потиснало надвор од курсот. Утре таа полни 63 години. Акциите на Facebook паднаа под $20 за акција, што е речиси половина од иницијалната продажна цена при дебито во мај. Распродажбата почна по истекувањето на 90-дневната забрана, што не им дозволуваше на првите инвеститори да продаваат акции на Facebook за брз профит. Но некои велат дека е рано да се кренат раце од Facebook. За аргументите во продолжение. Без претерување може да се каже дека ова беше најантиципирана, највнимателно следена јавна понуда во 2012 година, но само 3 месеци подоцна раните инвеститори не можеа да дочекаат да се ослободат од нивните акции. Джеф Маки е домаќин на Yahoo Финанси. Тие едноставно ги отфрлија. Акциите паднаа за 6-7%, што кажува дека луѓето кои најмногу знаат за компанијата не сакаат да бидат ни близу до тие акции. Повеќе од 270 милиони акции беа достапни во четвртокот откако беа симнати продажните рестрикции, испраќајќи акцијата на Facebook стрмоглаво надолу, губејќи 50 милиарди долари на пазарната вредност. Но во оваа нова ситуација, со преполовена вредност во однос на $38 во мај, аналитичарот Скот Кеслер од Standard & Poor's гледа сделка. На крајот тоа се сведува на добра шанса да се купи ефтино, зашто навистина не гледаме многу инсайдери да ги продаваат акциите. Други препорачуваат предпазливост. Загубата од јули Facebook ја толкува како резултат на поголеми трошоци и забавена заработка. Но има и загриженост за способноста на раководството на компанијата да привлече реклами. Маки од Yahoo вели, за него индикација се големите инвеститори. I don't want to, buy what Goldman Sachs doesn't want to own because I think they're pretty smart guys. Не сакам да купам ништо што не го сака Goldman Sachs. Тие се умни. Мислам дека Facebook овој пат ќе почека. Но Кеслер вели рано е да се отпише социјалната мрежа број 1. Мислам дека предстои пораст на заработувачката на компанијата за 25% или повеќе годишно во 2012, 2013 и 2014. За инвеститорите се работи за понуда и побарувачка. Останува да се види како ќе се покаже Facebook во ноември, кога повеќе од милиарда нови акции ќе бидат достапни. За прв пат фармерите што продаваат свежи производи на пазарите во Њу Јорк ќе го направат зеленчукот и овошјето попристапно за оние со помали примања. Еве како.
Ева Анхолд ги употребила $20 што ги добила во жетони наместо пари да купи свежи производи. Во замена добила дополнителни $8 за да купи повеќе овошје и зеленчук. Вака парите може подолго да траат. Добри се овие долари за здравје. Долари за здравје, како што ги нарекуваат, може да бидат употребени на 138 зелени пазари во Њујорк. Програмата има за цел да им овозможи на њујоркчаните со пониски примања да се хранат поздраво. Ја представи градоначалникот Майкл Блумберг во јули. Градот го чини $350,000 заклучно со ноември. Алексис Стивенс е градски представник кој раководи со програмата. Нашиот пазарен менаџер вели дека луѓето кои за прв пат ги користат доларите за здравје доаѓаат специјално за да му се заблагодарат. Одушевени се. Градот се надева да се справи со прекумерната телесна тежина, со што ќе се намалат здравствените трошоци за Њујорк, токму со помагање на сиромашните да ја заобиколат лошата ефтина храна, во исто време зголемувајќи го прометот кај локалните фармери. Заид Курдај продава на едно од тезгите на пазарот. За нас, за мене како трговец, се што може да се стори е од помош. Ако, на пример, на луѓето им овозможиме да јадат нешто здраво што досега не можеле, тоа е одлично. Лави Мурџенко е ентузијастична. Убаво е, ми помага и ме прави среќна. Кога доаѓав овде, можам да видам и да изберам. Тоа е како да имам своја градина. Ова е дел од кампањата на Њујорк, неговите жители да се хранат подобро. Неодамна беше најавено намалување на величината на безалкохолните пијалоци со многу шеќер, што предизвика контроверза. Од Супермен до Бетмен, што денешните генерации ги знаат како холивудски херои, сите започнаа како ликови во стрипови. Стриповите беа потиснати од технолошката револуција, но сега креаторите вадат нова карта од ракавот. Утре во Newsflash, дигитални стрипови за нова генерација читатели. И тоа е се за денешнава емисија, која ќе најдете на нашата интернет страница glasnaamerika.com, а може да не побарате и на Facebook. Јас сум Лилица Китановска, а вие го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. До гледање до утре.